19-то коло, вторник после великденските празници, прв надпревар, ЈСП против Джонсон Мити. ЈСП, какви се очекувањата од овој надпревар? Прво, со екипата на Джонсон Мити пар пати играме, али јас ги знам играчите пошто сум играл со нив. Мислам дека ќе биде неизвестен надпревар, само нека биде фер и коректно. Кој е подобар, нека победи. Токму така. Так, Джонсон Мити, прошлиот надпревар, односно минатиот имавте отприлика тежок со Телеком. Тежок, што очекувате сега до овој надпревар? Па како и секогаш се секоја такмица влагам во максимум. Нели, во фер и коректни односи. А најпрвен здраво на екипата на ЈСП, првпат оваа година се гледаме. Така да јас како и нив сум ги гледал почесто. Има добри играчи. Се познавате, да. Да, се познаваме горе доле, да, така да им посакувам многу среќа во оваа утакмица. Се надевам дека ќе биде коректно и после надпревар, така, после надпревар споделуваме импресии така, како сме поминали. Така, така, со среќа на двете екипи. Во првиот надпревар од 19-тото коло силите ги одмерија екипите на ЈСП и Джонсон Мити. Првата фаза од полувремето помина во висок ритам на игра и двете екипи се определија за офанзивен фудбал. Се играше жестоко во рамките на дозволеното. Екипата на ЈСП беше прва која го скрши мразот во петата минута. Екипата на Джонсон Мети имаше брз одговор на ова, по само две минути подоцна реализираше одличен контранапад за изравнување на 1:1. Кон средината на полувремето, екипата на ЈСП изврши уште посилен притисок кон противничкиот гол, што резултираше со предност од 3:1 во 13-тата минута. И до крајот на полувремето само го зголеми водството на 4:1. Во второто полувреме екипата на Джонсон Мети на самиот старт наметна иницијатива и со сите сили се обидуваше да го намали високото водство од првиот дел. Екипата на ЈСП одлично ја постави својата игра и до самиот крај на надпреварот имаше контролата врз резултатот. Надпреварот заврши со резултатот 6:4. ЈСП Джонсон Мети 6-4. Надпревар машки, можда најмашки до сега што јас го имам видено. Меѓутоа, за нијанса погруп кој што треба да изгледен мов. Прво, честитам на екипата на Джонсон Мети за фер и коректната игра. И од нивна страна, и од наша страна. Поведовме, мислам дека игравме денеска добар фудбал. Направија грешки Джонсон Мети, ние ги искористиме. Малко се лобавивме и... Така е. Задоволни од победата во добра серија сте. Задоволни од победата и мислам дека до крај на не би требало да изгубиме. Ако се играва како што се играше денеска. Фаќате формат. Джонсон Мити, некако сакавте пресинг, која веќе губевте 2-3 разлика, меѓутоа тешки бевте во движењето. Да, па се виде, нели, после празници малце некој потешко идеше, да најпрем да честитам на екипата на ЈСП за фер коректната игра и за победата. Пробавме да се надигруваме, машки, цврсто, не искористиме неколку добри шанси што реално можеше да не врати во игра, да, они тоа добро го казнија, тоа е тоа. Добро, секоја што станува следниот надпревар да биде подобро. Така, така е, така е. Јас ви посакувам многу среќи и се гледаме следната недела. Се недобро. Чао. Чао. Втор надпревар за вечерва, Лукуил, Халк Банка. Кој е фаворит според вас? Фаворит? Па, уназад видовме дека оваа лига е со големи пресврти. Не би фаворизирал никого. Посакувам добра игра, писме противниците, фер игра, по-добриот нека победа, да, да. Кој дојде кој? Ја би рекол, Лук бил фаворит на хартија, со оглед на долгогодишното искуство во бизнес лигата, освоените титули така натаму. Да. Сепак топката иде кај нив, значи така да очекувам да дадеме се од себе, крајниот резултат ќе покаже што ќе биде на крајот. Така да очекувам, мислам глобал, да, добар направар. Неизвестен направар, се надевам. Значи, пази сега, Халк Банка ти вие препуштија фаворитската улога, ја препаѓате или не? Па е традицијата така кажува, али па викам, оваа лига е интересна, да, до самиот крај, со многу голови, така и нека продолжи. Добро, жаре, жаре и менјаци, подобро нека победи, па се гледаме после на превар. Благодарам. Хвала добро. Првата фаза од полувремето од дуелот помеѓу Лукуил и Халк Банка помина во знакот на екипата на Лукуил.
која уште на самиот старт ја наметна својата препознатлива игра со многу комбинаторика и воиграни акции, што резултираше со предност од 3:0, веќе во 10-та минута. Екипата на Халк Банка се обидуваше со чести ротации во составот, резултатски да се врати во игра, но успеа да реализира само една од своите шанси, па на полувремето се замина со резултатот 4:1. Во второто полувреме се продолжи со висок ритам на игра. Екипата на Халк Банка беше таа која вршеше притисок кон противничкиот гол со цел да го намали водството, но екипата на Лукойл одлично го чуваше својот гол и ја користеше празнината во одбраната на Халк Банка за зголемување на водството. Во завршницата екипата на Халк Банка успеа да се приближи до 2 гола негатива, но немаше сили за изравнување или нешто повеќе. Екипата на Лукойл го добил надпревар со резултатот 9:5. Крај на надпреварот, победа на Лукойл 9:5. На крајот се испостави твоето дека фаворитот е Лукойл, а Лукойл ја оправда фаворитската улога. Па така испадна, да, пред седим честитам на противниците за фер и коректната игра. Така. Една отворена игра од двете страни со многу голови, али пак така поприбрани во фаза на резултатот некога беше многу повисок од тоа како што изгледаше на терен случувањето. Веројатно не заслужува толку висока победа. Тоест толку висок пораз. Па ќе се доврзам тоа отворена игра со многу голови. Так. Не гледав многу во фаза на одбрана и така. Те викаат иначе Кепке, така? Така, да, да. Види тоа Кепке прими доста голови денес. Добро, со оглед на тоа што долго време бев отсутен од тимот поради повреда, денес каде прво враќање баш против една од најсилните екипи во лигата, можам да кажам дека денеска мојот именјак беше доста успешен во однос на головите, во однос на моите одрани. Така да можам само да им честитам победата, нека продолжи со исто темпо. Се надевам дека ќе го повторат успехот од пред неколку години кога освојуваа лигата, тоа што сепак го заслужуваат, искусна екипа. Так. Искуството и добрата копа се го направиат денеска својата. Тоа се одрази на резултатот. Прими 3 гола токму од Жере. Тоа е, значи името не е случајно исто. Не, нема без разлика, значи како тим се нема збор, значи подготвени, спремни физички, технички. Тешко е да ми се парира, секако можам да кажам. Ајде, не ги палиме. Премногу одете, одморете се, па се гледаме во наредна прилика. Хвала многу. Благодарам многу. Благодарам че сте во вас. Ще да направам на програмата вечерва, сега кој е фаворит? Со мене се Пацоли. Ајде прво тебе да почнем. Фаворити? Фаворити нема, пошто двете сме екипи што в задње време играме слабо, така да фаворити нема. Сега кој е повар, вече овек и си подиви. Да, 4 порази поред имаме, така да ни фалат играчи некои 2-3 повредени и тоа е. Значи, кој ќе биде подобар, ќе си тепа. Кој ќе има среќа поеке, ќе си тепа. Фабрика, Карпош? Да, ние, малко сме славени, пошто може да се види. Али, кој е подобар, ќе победи. Така, што чекаш? Па, на победа стално. Так, од голмански аспект, колко е тешко овака? Па, тешко, мало игралиште, од секаде се шутира. Так, добро. Така, да. Ајде, по-добри од нека победи, па после над преворот, со малце по-долги изјави. По-долги изјави. Ајде, со среќа, по-добри од нека победи. Првиот дел од полувремето помина во помирен ритам на игра. Двете екипи ги одмеруваа силите на средината на теренот и беа фокусирани на дефанзивната игра. Играчите на двата тима се обидуваа с удари од далечина да го отворат резултатот, но до средината на полувремето резултатот се уште беше оној почетниот 0:0. Благодарение на одличните одбрани на двата голмани. Во финишот од полувремето екипата на Македонски Телеком успеа да искористи грешка во одбраната на Фабрика Карпош и постигна гол за 1:0 на полувремето. Во второто полувреме двата тима го подигнаа темпото на игра и започнаа со по-офанзивен фудбал. Се редеа шанси на двете страни, но двете екипи денеска имаа слаба реализација. Екипата на Телеком во 30-та минута успеа да искористи кикс во одбраната на Фабрика Карпош и го зголеми водството на 2:0. Во финишот на преварот екипата на Телеком успеа да го зголеми водството и да го заврши овој надпревар со победа од 3:0.
крена да превора, од накрај победа на Тимобел од 3:0. Шукувавте вакво, ти рекол, ајде, не беше баш лесна победа, ама без примен гол. После серија од 5 порази. Да, не очекуваме утакмица без примен гол, пошто е мално игралиштето, се игра со голман играч, така да имавме малце стреќа. И двете екипи, значи кратки со играчи, значи повредени од нивна страна, од наша. И така со по една измена толку се можеш. Така. Добро. 3:0 пораз, 3 гола. Па 3 гола, сами ќе се победиме на некој начин. Имаш и потам... имаш еден товар обе со рака, погоди пречка. Да, стативата е удрен. За малку. До сега така 2 гола. Оваа така. Утакмица немаш. Па цели ти беше стрелецен гол. Меѓутоа на крај нешто мората попушти се. Па малце попушти, малце годините, малце неспремноста, така да не е пропатали. Се надевам. Сега малце поголем, малце пауза ќе правиме, па после так, пак ќе почнеме да играме. Не е ништо страшно. Не, не е страшно нешто, малце, али со годините треба малце се, пауза, ошто, така да. Земи. Да. Добро. Ајде, се гледаме нареден пат. Одморете се. Поздрав. Хајде. Хајде. Поздрав. Во рамките на 19-тото коло на бизнес лигата на Македонија бе одиграни 8 надпревари, исполнети со брзи напади, одлични интервенции и многу пресврти. Да ги проследиме сите резултати од 19-тото коло. ЈСП Джонсон Мети 6-4, Лукил Халк Банка 9-5, Македонски Телеком Фабрика Карпош 3-0, Мак Петрол Уника 7-5, Матрикс Унибанка 8-2, ВИП Сава Осигурување 6-4, Опта Рамстор 4-11 и ПК Беско Раде Кончар 7-6. Три надпревари беа одложени поради државниот празник, односно поради Великден. Аџбадем Систина Ебана, Елем Гранит и Евротабак Бетон. Ова коло се истакнаа следниве поединци. Јахија Кадиро тимо на Рамстор кој постигна 5 гола за својот тим. По 4 гола за своите екипи постигна Слободан Игнатов од ПК Беско и Жарко Климкаров од Лукил. По 3 гола постигне Ивица Минов од Сава Осигурување и Мишо Ѓорѓиевски од Мак Петрол. За екипа на колото прогласена е екипата на ПК Беско, за тренер на колото прогласен е Јовица Илиевски од ЈСП, а за голма на колото Сашо Сербаков од Тимон на ВИП. Алраунд играчи кои погодуваа во клучните моменти, асистираа до своите соиграчи кога беше непотребно и допринесува за подигање на моралот во екипата во ова коло, беа Фуркан Муртезан од Рамстар, Роберт Поповски од Македонски Телеком, Мирко Богоевски од Матрикс, Лјупчо Павловиќ од ЈСП, Горан Умовски од Раде Кончар и Бобан Воич од Тимон на ПК Беско.